Кај детето сте забележале лесно покачување на телесната температура, му тече носот и има осип по грбот и стомакот. Тогаш верувајте станува збор за варичела или овчка сипаница како резултат на контактот со заболено лице после 14 до 18 дена. Но ништо страшно, велат лекарите. Добро е да се прележува заразно заболување на помали години, бидејќи клиничката слика кај деца е лесна за разлика од лицата кои до својата 50 годишна возраст ја префатиле. Нашиот регион, Битола, Кичево, Ресен, Демир, Хисар, Новаци и Могила. Од Центарот за јавно здравје велат, нема простор за паника кај населението или пак прогласување епидемија. Ако ги рачунаме како стапка на морбидитет или степен на заболеност на популацијата, Општина Могила води и е на прво место. Значи, сега имагинирам, од 20 деца, 10 се разболеа во Могила, во Битола 150. Меѓутоа стапката спрема бројот на населението не е иста. Значи Могила не е прва сега во последниот месец, прва не е на ранг листата според бројот на заразни болести, меѓу кои најповеќе варичелата. Најчесто заболува детската популација од предшколска и школска возраст, што и е добро, велат лекарите, бидејќи кај повозрастните ова заболување потешко се манифестира. Моментално во нашата општина бројот на заболени од варичела е ист како и од претходните години, така да не би сакале да коментираме и да прогнозираме за варичелата многу, затоа што е тоа заболување со претежно лесна клиничка слика и мислам дека не треба за тоа многу да се дискутира или да се креа паника кај населението. Посебно, варичелата е заболување со лесна клиничка слика, кое што е многу контагиозно и затоа се јавува во градинките, во школите. И подобро е децата да ја прележат. Според статистиката на Центарот за јавно здравје Битола, статистиките покажуваат дека во Битола во 2015 година вкупниот број на заболени бил 374, помал во однос на претходната 2014, кога бројот бил 519. Во Могила таа бројка лани е 29, Новаци 10, Ресен 15, наспроти 2014, кога имало 182 заболени, и Демир Хисар 11 во 2015, наспроти 3 во 2014. Година. Во земјава во календарот за имунизација нема вакцина против варичела, што е пракса во повеќето европски земји.